Мирна ноќ во регионалниот ковид центар во Штип. Во текот на ноќта и предпладневните часови нема промена во бројот на хоспитализирани. На инфективно се 42 пациенти. Седум од нив се на кислородна поддршка, а двајца поради влошување на состојбата се хоспитализирани во болницата 8 септември во Скопје. Од вчера Штипската болница беше приморана да го активира планот Б. Пациентите од неврологија се пренесени на урологија, со што се доби дополнителни 15 кревети за пациенти со корона. Изминатите денови Штип е со двоцифрени бројки на новозаболени. Битката со вирусот вчера ја загуби 34-годишниот штипјанец, на кој не помогна ниту крвната плазма. Ова дополнително ги исплаши штипјани. Има многу страв, страв е. Поготово за нас возрасните, тоа е опасна работа. Коте со маски, повеќе дома седење и така, само по потреба се излегува и тоа. Колку е страшно тоа, колку не е, ама ние сепак има некој нешто опасна работа. Гледам, многу се умира. Лабо, знаеш, не, нешто многу лабо, не презима мерки. Е, сега завладеа многу. Од Центарот за јавно здравје информираат дека најголем број од новозаболените се работници. Таков е случајот и во Свети Николен, но и во Пробиштип. Од вчера по барање на трудов инспектор во Пробиштип е затворена конфекција, а од пред два дена по појава на позитивни случаи на двонеделен годишен одмор се испратени и работници од прехрамбена фабрика во Свети Николе.